Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите бела торта. Започнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад, жолчките во сад настрана. Ги матиме белките со миксер. Го додаваме шеќерот. Ги додаваме брашното, мелените ореви, прашокот за печиво и мелените плазма бисквити. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Потоа ја ставаме смесата во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере ги ставаме жолчките и шеќерот. Ги матиме со миксер. Го налеваме млекото. Го додаваме гришестето. Тенџерето го ставаме на огар. Мешаме со лажица. Откако кремот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Во длабок сад го ставаме путерот. Матиме со миксер додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем од тенџерето. Матиме со миксерот. Ги додаваме сечканите ореви и кршените плазма бисквити. Белата чоколада ја сечкаме на парчиња, ја додаваме во садот. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Пандишпанот го вадиме од тавата. Го сечеме на половина по широчина. Првата лента пандишпан ја ставаме на послужавник. Ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората лента пандишпан. Целата торта ја премачкуваме со фил. Во сад за матење ги ставаме прашокот за шлаг и млекото. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Горната површина на тортата ја премачкуваме со шлаг. Преостанатиот шлаг го полниме во готварски шприц. Со помош на шприцот со шлаг ги украсуваме страничните делови и краевите на горната површина на тортата. Декорираме со 3 круга портокал, 3 листа мента и 3 чоколадни бомбони. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа.